Пожарот кој пред извесно време избувна на градската депонија во Кучани е ставен целосно под контрола. Меѓутоа, депонијата која деновиве константно чадеше, представува сериозен повеќе деценијски проблем како за населението, така и за службите кои се борат со незиното гасење и смирување. Имено гасењето одеше во тежнати услови, бидејќи во депонијата се наоѓа метан во поголеми количини, кој е лесно запалив и брзо согорува. Но особено сериозен проблем при гасењето представуваат лицата кои неовластено престојуваат на градската депонија, поради што беа упатени писмени реакции од страна на комуналното јавно предпријатие Водовод до надлежните институции за нивна дислокација. Во текот на претходните години, комуналното јавно предпријатие Водовод, во координација со локалната самоуправа и градоначалникот на Општина Кочани, изврши подготвителни активности во насока на затрупување на потенцијалните жаришта на пожар на самата депонија со земја. За оваа цел, освен механизацијата на комуналното јавно предпријатие Водовод со помош на локалната самоуправа, е ангажирана и дополнителна механизација која ќе учествува во затрупувањето на депонијата со земја и целосно гасење на пожарот. Затрупувањето на депонијата со земја со пристигнатата механизација се одвиваше за време на викендот, односно ќе се одвива до целосно расчистување и затрупување на потенцијално опасните места. Комуналното јавно предпријатие Водовод упатува апел до сите граѓани за одговорно и внимателно однесување при депонирање на отпад на градската депонија со цел да се избегне предизвикување на нови пожари.